Вечерва во Агенда 35 зборуваме за едно многу важно прашање, животна средина со фокус на управувањето со отпад. Во Македонија во 21. век сѐ уште има активни 60 диви депонии. Додека се разбира, европските стандарди налагаат модерен начин на управување со отпад и рециклирање. На оваа тема зборуваме вечерва, меѓу другото и со министерката за животна средина. Останете со нас. Во земја во која свеста на граѓаните е толку ниска, што многу често ѓубрето наместо во канти или контејнери завршува до нив или на улица и создава примитивна слика за целото општество, звучи иронично воопшто да се зборува за селектирање на отпад што може да се реупотреби, како на пример пластика или хартија. Во 21. век, во земјава сѐ уште има над 60 диви депонии, така наречени ѓубришта, а сепак граѓаните пружаат отпор да се изградат регионални депонии, каде што отпадот би се собирал и третирал според сите европски стандарди. Меѓутоа, Министерството за животна средина со неколку законски измени ќе се обиде да стави ред во овој неред. Разговаравме со министерката Каја Шукова и побаравме одговори како државата планира да управува со отпадот и зошто е важно да се изградат регионалните депонии. Ние во моментов имаме, наједноставно кажано, примитивен систем на собирање, транспорт и депонирање на отпад. Бидејќи јавните комунални претпријатија и се со послаби капацитети, немаат соодветна опрема за собирање и транспорт, мислам, имаат они, таа дејност ја извршуваат, меѓутоа не е по европските стандарди, а за депониите, општинските депонии, тие не се согласно барањата на Европска Унија, не се санитарни депонии. Значи, тие се одлагалишта. Да не бидеме груби, да ги наречеме ѓубришта. Тие мораме со време да ги затвориме и затоа пристапуваме кон градба на централни депонии или регионални депонии кои што ќе бидат по европските стандарди, што значи ќе имаме заштита на почвата, ќе имаме заштита на подземните води, ќе имаме заштита на воздухот, нема да се дозволува запалување, нема да се дозволува неконтролирано депонирање на одредена келија, да речеме, оти депонијата е обично составена од повеќе келии. Отварате една, ја полните, ја затворате како што треба, па пристапувате кон втора. Значи, одиме како што работи цела Западна Европа. Пристапуваме кон тој систем. Она што го бараме од граѓаните, да ги намалат количините на отпад кои што ќе ги депонираат. Значи, во интерес на сите нас е што помалку отпад да депонираме на депониите. И затоа постепено работиме на примарната селекција. Значи, она што стварно може да се преработи, како да речеме пластичните шишиња, знаеме дека има преработка, хартијата, стаклото, другата амбалажа која што може да се реупотреби. И тоа е тоа што велиме. Одиме кон системи за управување со отпад по европски стандарди. Ова што го имаме ние, де факто не е по стандарди. Една од новините што се воведува со законски измени и која што се очекува да се имплементира најдоцна следната година е нов модел на плаќање за отпад, така што наместо по квадратура на живеалиште, ќе се плаќа по создаден отпад, па на тој начин и потенцијално стимулирање на селекција на пластиката, хартијата или стаклото од ѓубрето. Многу пластично да им објасниме на граѓаните. Имате 100 метри квадратни објект, каде што живеете, живее едно лице. Значи, имаме такви многу случаеви. Имате 100 метри квадратни, живеат пет лица. Кој произведува повеќе отпад? А сите плаќаат едните и другите исто. Значи, тој што живее сам плаќа иста цена за ист надоместок и тие што живеат пет, продуцираат пет пати повеќе отпад, плаќаат исто. Значи, сега ја менуваме, ќе носиме нова методологија. Методологијата ќе ја носи регулаторна комисија. Како ја утврдува цената за електричната енергија, за водата, сега ќе ја утврдува и за отпад. И ќе се движиме по региони, бидејќи ќе имаме регионален пристап на управување со отпад, регионално управување со отпад, ќе ја утврдува цената по региони, фактички за регионалните тела за управување со отпад. И сега, граѓаните, за да направат помала количина на отпад и помалку да платат, ќе ги стимулираме да пристапат кон примарна селекција. А наша обврска е и на државата, и на општините преку јавните комунални претпријатија, тоа да го стимулираме, навремено да го собираме и да му го најдеме вистинскиот пат, не да заврши на депонија, туку да заврши кај оној што може да го преработува и повторно да пласира нов производ на пазарот. Според последните податоци од Државниот завод за ревизија, само 1,4% од целиот отпад на годишно ниво е селектиран пластичен отпад, додека пак процентот на негово рециклирање е уште помал, односно под 1%. Една од најсилните алки во синџирот на селектирање на отпад со цел негово рециклирање се така наречените колективни постапувачи, приватни компании формирани со посебен закон кои имаат обврска да ги собираат селектираните пластика, хартија или стакло. Министерката Шукова потврдува дека нивната улога во процесот засега е клучна. Многу се важна алка, бидејќи се, прво се партнер на државата, секако, ама се партнер на секој од граѓаните. Воспоставуваат веќе со години, од кога се формирани, воспоставуваат инфраструктура за примарна селекција. Нема да ги именувам поединечно, ама мислам дека граѓаните веќе ги препознаваат. Сите оние кои што се во различни бои контејнери се поставени од сега од колективните постапувачи. Е, сега државата ќе им се приклучи на колективните постапувачи оваа година и ќе постави, ќе набави и ќе постави контејнери во соработка со колективните постапувачи. Јас кога се состанав со колективните постапувачи, и јас, министерството се состана, значи сите работиме за оваа држава. Седнавме и рековме, ајде да видиме каде треба да си помогнеме едни на други. Каде имате вие недостатоци, каде имаме ние недостатоци. И да ги пополниме тие гапови или тие недостатоци, да поставиме ефикасен систем, бидејќи пред се работиме за граѓаните. И во таа смисла, побаравме од колективните да си ги доусовршат извештаите. Они доставуваат. Некои се подобри, некои треба да се доработат и да бидат подобри, уште подобри. Да видиме средствата што ги прибираат, бидејќи они собираат значителни средства. Дајте, викам, да ги здружиме и заеднички да настапиме. Затоа што кога секој работи сам поединечно, не викам јас дека не сака секој колективен постапувач да помогне на секоја општина во државата. Ама кога ќе настапиме заедно, кога ќе направиме една слика на тоа каде има недостаток на опрема за примарна селекција, каде има недостаток на возила, каде има недостаток за друга опрема која што ќе помогне во подобро управување со отпад, тогаш мислам дека системот ќе биде многу поефикасен. Како што објасни министерката Шукова, од годинава државата планира да ја засили сопствената улога во овој процес преку поголема финансиска поддршка за инвестирање и посебна програма за отпад, финансирана од парите собрани од пластичните кеси. Она што е новина од оваа година е, прв пат имаме програма за отпад. До сега немаше. Мислам, имавме проекти мали, тие се мали проекти до 5000 евра или до 300.000 денари, кои што работат на подигнување на јавна свест, на научно-истражувачки проекти. А сега имаме малку поголема програма, каде што ќе, ви напоменав, ќе набавиме контејнери за селекција, значи собравме некаде околу 120 милиони денари, што е значителна сума. И сите тие пари ќе ги вратиме назад. Значи, ќе набавиме контејнери, ќе ги поделиме на сите општини во државата и паралелно на ова ќе направиме и една јавна кампања. Имаме дел од средствата, треба да ги потрошиме за зголемување на јавната свест. Сега разговараме да биде нешто што ќе биде лесно да го свати граѓанинот, да биде интересно за од најмладите до најстарите, да сватиме дека секој има одговорност за отпадот, дека ние сме тие кои што го продуцираат отпадот, дека ние сме сите заедно треба да го управуваме отпадот како што треба, бидејќи, за жал, нашата држава се уште важи за држава каде што отпадот е голем проблем и не се собира, транспортира и депонира соодветно. Јавната кампања ќе има голема обврска да ги едуцира граѓаните за штетните последици од расфрлањето на отпадот, особено пластиката, врз животната средина. Застрашувачки е фактот дека, на пример, за да се разгради едно пластично шише, потребно е да поминат дури 450 години. Годишно, околу 15 милиони тони пластика завршува во морските води и океаните, и колку и да ни се чини тоа далеку од нас, многу веројатно е дека шишињата што и ние ги користиме секојдневно, преку реките завршуваат во големите водени површини, загрозувајќи го животинскиот свет, а микропластика веќе е пронајдена и во обичната вода што тече од чешмите ширум светот. Во земјава рециклирањето е застапено сосема малку, но се прават напори тоа да се стимулира. Ние треба да ги поттикнеме и поддржиме приватните инвестиции, тоа претежно се приватни инвестиции, иако има некои од јавните комунални претпријатија покажаа интерес и направија некој помак во последните години во овој дел, меѓутоа претежно се приватни иницијативи, каде што, знаете што, од отпад создава нов производ. Ние финансиравме, имаше еден многу интересен, како илустративно за граѓаните да разберат, имаше еден мал занаетчија, кој што го финансиравме со програмата, од отпадна пластика правеше Повторно производи од пластика, тоа се оние производи, знаете, кога редите плочки, оно што е за обележување, оние малечки како крстчиња што се, ги правеше од отпадна пластика. Значи, наместо да ги оптоваруваме депониите, тој од одредени места ја собираше пластиката, ја мелеше, значи има посебни машини и повторно производ за градежништвото. Значи, има многу интересни идеи и треба да ги поддржиме, претежно се приватни, има неколку капацитети, еве сега слушнав скоро дека нова се отвара во Кавадарци, они се во постапка на добивање на дозволи од Министерството, значи тоа ќе биде контролирано, сите ќе бидат со интегрирани дозволи, точно ќе знаеме влез, што ќе биде на суровина, кој ќе биде излез. Така да, со добра координација и контрола можеме сѐ да направиме. Најслаба алка пак во синџирот со управување со отпад се локалните комунални претпријатија, кои што кубурат финансиски и не секогаш може да испорачаат квалитетни услуги. Дополнително, и самите општини немаат доволен капацитет да се справат со предизвиците во оваа сфера. Ние согласно закон имаме комисии кои што работат со општините, ја контролираат нивната работа, им помагаме во постапките кои што не ги знаат, значи, постојано им ги објаснуваме, им даваме примери како треба да работат. Во случаеви кога немаат капацитетите, ние превзимаме на свој грб, да речеме. Интегрираните дозволи се делат на А и на Б. А значи ги издава државата, Б ги издава општината. Оние општини кои што немаат капацитети да ја спроведат тоа постапка за издавање на Б интегрирани дозволи, ја превзима државата. Меѓутоа, не треба така да одиме до недоглед. Значи, јавните комунални претпријатија и општините вклучително мора да ги зајакнат своите капацитети. Јас не велам дека секоја општина мора да има одделение за животна средина и дека мора да има инспектор за животна средина. Ајде, здружете се во рамки на еден микрорегион. Неколку помали општини. Едната нека има комунален инспектор, другата општина нека има инспектор за животна средина, третата нека има, не знам, пазарен инспекторат, сега на памет зборувам, така? Здружете се, многу поедноставно ќе работите. Значи, не мора да има секоја општина администрација од А до Ш. Регионалното здружување и решавање на проблемите се искуство кое што го има во целиот свет. Ајде да го примениме и кај нас. Ние постојано им кажуваме на општините, немојте секогаш да гледате дека заради тоа што имате недостаток на кадар, дека вие не може да направите ништо. Не, вие ќе се фокусирате на едно, вашата соседна општина на нешто друго. Мораме да почнеме да соработуваме. Она што не го знаете, ќе се обратите до министерството. Ние сме тука секогаш за помош. Ние никогаш не сме одбиле ни една отпишна. Меѓутоа, мора да се гради на капацитетите, мора да се ангажираат лица кои што имаат соодветно образование, кои што сакаат да учат и кои што сакаат да работат. Животната средина е посебно поглавје од преговарачкиот процес со ЕУ и искуството на останатите земји од регионот пред нас покажува дека токму тука се најголемите предизвици. Ја прашавме министерката Шукова колку сме ние според неа блиску или далеку од европските стандарди во делот на животната средина. Како држава сме добри во носење на закони, значи транспонирање на европското законодавство во македонското, тоа го правиме, во животна средина сме над 80%, можеби сме веќе некаде 90-тина. Добри сме во носење на стратегии и планови, слаби сме во имплементација на законите. Мислам дека тоа го гледа секој, особено во делот на управување со отпад, и заради тоа државата последниве 2-3 години виде дека веќе мораме да ги промениме работите и затоа и пристапивме на Европска банка за обнова и развој и го земавме овој заем како држава за да ги помериме работите. Не е дека ништо не се спроведува, не е дека имате општини кои што се многу позитивни примери и се надевам дека другите ќе ги следат. Меѓутоа, животна средина значи многу инвестиции и ќе значи во однос на преговорите кон Европската унија и транзициони периоди. Тоа што треба да го направиме сега, веќе како министерство се организираме во процесот на скринингот, ги гледаме до каде ни се, што имаме направено, какви ни се капацитетите нашите и на нашите партнери, бидејќи ние сами не спроведуваме ништо. Ние носиме закони, креираме политики. Сите останати спроведуваат. Пред се локалните самоуправи, бизнис заедницата, тие се дел од нашите закони, преку сите дозволи кои што ги добиваат од министерството. Сите општини, вклучително, нели, заедно со јавните комунални претпријатија и секој граѓанин. За да имаме добар систем за управување со отпад, секој од нас мора да го плати надоместокот. Имаме региони во државата каде што собраниот надоместок за управување со отпад е 30-40%. Со таков собран надоместок не можеме да одиме во Европската Унија. Секој мора да си исполни својата обврска. Ама тоа значи, ако сакате граѓанинот да ви плати за управување со отпад, значи да го плати месечниот надоместок, треба да добие добра услуга. Ама за да ви даде јавното претпријатие добра услуга, вие морате да го платите надоместокот. Значи, взаемно е, ме разбирате? И она што не им се допаѓа на граѓаните е дека ние, кога зборуваме за тоа, дека надоместоците не можат да останат со овакви цени. 100 денари, 150 денари, 200 денари месечно за управување со отпад е крајно ниска цена. Значи, не велиме дека ќе се плаќа по 5000 денари, ама секако ќе одат барем до 400, 500, 600 денари, во зависност од тоа колку ќе продуцирате отпад на крајот на краиштата. Така, и затоа сега, паралелно на системот, на воведувањето на нова методологија, ние правиме паралелни мерки за да им дадеме можност на граѓаните да го намалат количеството на отпад, нема да плаќаат секако по 100, 150 денари. Тоа стварно ќе мораме да го заборавиме ако сакаме да отвориме преговори да бидеме земја членка на Европската Унија. Меѓутоа ќе биде во рамките на нормалните вредности, така? Ајде да го намалиме количеството на отпад, ајде да селектираме, што помалку да депонираме, така и помалку ќе плаќаме. И ќе си ја исчистиме државата. Проблемот со недоволен и несоодветен третман на отпадот во земјава е алармантен. Тоа е евидентно насекаде околу нас. За само една деценија, количината на отпад од пакување или амбалажен отпад се зголемила пет пати, а високи 30% од овој отпад завршуваат на диви депонии кои ги има над 1000 ширум земјава. Уште поалармантно е што само 0,7% од комуналниот отпад се рециклира, за разлика од европскиот просек, кој е околу 45%. Рапиден е растот и на количините на електронски и електричен отпад. Стари фрижидери, шпорети, телевизори или компјутери може да се најдат на многу локации, а реално се опасни за околината. Каква е состојбата со овој опасен отпад, разговаравме со Билјана Костадинова од Нула отпад, лиценцирана компанија за управување со ваков отпад. Брзиот развој на технологијата, постојаните иновации и агресивниот маркетинг ја прават модерната електроника со многу краток животен век, многу брзо застарува и се отфрла. Менуваме мобилни телефони на 2 до 3 години, телевизори на 4 до 5 години, бела техника на 7 години. Сето ова го прави електронскиот отпад најбрзо растечка од количински аспект, со стапка на пораст од 3 до 5% повеќе од комуналниот отпад. Алармантна е ситуацијата во однос на бројките. Глобално ширум светот за 2023 година проекцијата е дека ќе се генерира 60 милиони тони на електронски отпад. Ситуацијата во нашата држава ја раководиме според проекциите кои што ни ги дава Министерството за животна средина во однос на пуштена на пазар електрична и електронска опрема. 36.000 тони беше за 2022 година, проекцијата е 30 нешто, близу 37.000 тони за 2023 година. Зборувам за пуштена на пазар електрична и електронска опрема. Во планот за управување со отпад од 2021 до 2030, процентот на собрано на пуштено на пазар и собрана количина електронски отпад изнесува 25%. Во колективниот систем на нула отпад, 2022 година, по нашиот годишен извештај, од нешто повеќе од 6600 тони пуштена на пазар електрична и електронска опрема, имаме собрано близу 2500 тона на електронски отпад, што значи нешто повеќе од 37% собрано наспроти пуштено на пазар електрична и електронска опрема. Законските решенија за управување со електрична и електронска опрема направени по европски терк се недвосмислени. Секоја компанија која произведува или пушта во употреба ваква опрема е одговорна и за управување со отпадот кој при тоа се креира, односно треба да се плати еколошка такса и надомест за соодветно управување со создадениот отпад. Но во пракса не е така. Сите компании во нашата држава не се дел од системот за управување со отпад и има доста компании кои што не се дел од ниту еден колективен систем. Ова прави една нерамнотежа во индустријата со тоа што дава предност на одредени компании кои што се неплаќачи и прави нелојална конкуренција на пазарот. Значи, имаме од една страна компании кои што исполнуваат својата обврска спрема законските регулативи и имаме компании кои што создаваат, генерираат отпад, а не се во ниеден систем и не плаќаат еколошка такса. Новите закони имаат некои одредби кои што наоѓаат решение за овие проблеми. Да речеме, кај батериите и акумулаторите има одредба царинскиот орган да не дозволи увоз на батерии и акумулатори, доколку компанијата не приложи регистарски број дека е регистрирана во Министерството за животна средина и не приложат договор со колективен постапувач. Што значи дека за една батерија, доколку сакате да увезете на нашата територија, вие мора да сте дел од системот. Се надеваме дека оваа одредба ќе биде дел наскоро и од електрична и електронска опрема и за тој отпад ќе важи. Другиот, генерално, секојдневно ни е неформалниот сектор проблем. Луѓето кои што, или народно познато како старо купувам. Тоа се оние луѓе кои што секојдневно циркулираат по улиците и собираат отпадна електрична и електронска опрема. Станува збор за луѓе кои што не се обучени и не знаат како треба да се постапи со овој вид на опасен отпад. Често ја уништуваат и инфраструктурата која што ја поставуваат колективните постапувачи и оставаат уште поголем неред зад себе. Ги земаат деловите кои што имаат некоја вредност на пазарот, а остатокот завршува, наоѓаме машини за перење во реката Вардар, попадините на Водно, значи огромни количини на електронски отпад, како количини, им се губи трага, бидејќи некој со нив несоодветно постапува. За жал, досега и законите и сите надлежни институции имаше заложби да се воведат овие луѓе во системот, да се внесат, бидејќи тие од тоа живеат. Да им се овозможи на безбеден начин да бидат обучени како да постапуваат и да се знае каде тој отпад завршува. Вака ние во населени места имаме палење на кабли, со цел, нели, да се извлече бакарот, не внимавајќи дека се испушта гус, чад од бром, тоа е еден метал кој што е утврдено дека е причинител за стерилитет кај жените. Листата на опасности по здравјето од електронскиот отпад е долга, но и загубите на вредни ресурси кои сѐ помалку ги има во природата. Иако навидум изгледа како нетоксичен, овој отпад во себе содржи токсични метали како олово, жива, кадмиум, бром, кои што доколку несоодветно се отстрани и заврши на депонија, разнишен од временските околности, многу лесно доаѓа до истекување на овие опасни метали. Тие многу лесно ќе го најдат патот до воздухот, водата и почвата, ќе навлезат во синџирот за исхрана и многу лесно доаѓаат повторно до нас и до нашето тело, предизвикувајќи сериозни нарушувања на здравјето. Листата на болести е долга, последиците се фатални во поглед на здравјето на луѓето, а и на живиот свет. Другата причина зошто овој отпад не смее да заврши на депонија е бидејќи тој освен токсични материјали содржи ретки материјали од земјата кои што би ги изгубиле и не би ги вратиле назад во циркуларната економија. Производителите на електрична и електронска опрема се соочуваат со недостаток од суровини за ново производство, па оттука користењето на старата електроника како секундарна суровина, процес наречен урбано рударство, има економска и еколошка смисла. Да се има еколошки извор на руда, отколку компанија која што наново копа руда од нула, е многу подобро за животната средина. Да не зборуваме за заштеда на енергија која што во многу случаи надминува дури и 90%. Примарен чекор за зголемување на процентот на селекција и рециклирање во Македонија е подигнување на јавната свест на граѓаните и компаниите. Барањата за бесплатно преземање на отпадна електрична и електронска опрема расте, расте интересот и на општините да имаат организиран третман на овој отпад, но секако на терен има уште многу работа. Свеста постои, меѓутоа ние со нашето искуство видовме дека краткорочни резултати во оваа работа нема. Потребно е континуирана и посветена работа и токму не можеме да собираме доколку немаме јавна свест за немешање на овој вид на отпад со останатиот. Така, паралелно со собирањето, во фокусот на делувањето на Нула отпад е подигнување на јавна свест и едукација, со тоа што нашите резултати говорат дека најмногу резултати се добиваат преку младите. Имаме едукативна програма која што е адаптирана на возраста на децата. Тука ги вклучуваме и помладите, средношколците, па дури и студентите, и веруваме дека резултатите на подолги стази се очекувани преку креирање на генерации кои што во иднина ќе умеат и ќе знаат како да ја зачуваат и заштитат и унапредат животната средина. Освен еко линијата, нешто најново што ни е се овие контејнери за ситен електронски отпад. Од минатата недела започнавме со поставување, започнавме со општина Аеродром, тука се поставени 15 контејнери, поставени се шест контејнери во општина Кавадарци. Нареднава недела продолжуваме со сите општини. Имаме договор со повеќе од 40 општини во земјата и делуваме на целата територија на државата. Клучни законодавни акти за постигнување на климатските цели за 2030 година усвои Советот на Европската Унија на крајот на месец април. Законодавните акти кои се однесуваат на реформа на системот за тргување со емисии, нов механизам за прилагодување на границите на јаглеродот, како и социјален фонд за климатска политика, ќе ја овозможат на Европската Унија да ги намали емисиите на штетни гасови во главните сектори на економијата и да обезбеди ефективна поддршка за климатската транзиција на најранливите граѓани и микропретпријатијата. Со законските решенија се обезбедува поддршка и за секторите изложени на преместување на емисиите на штетни гасови, односно за можни ситуации каде поради трошковни причини, поврзани со климатските политики, бизнисите би префрлиле производство во други земји со не толку рестриктивни политики, што може да доведе до зголемување на вкупните емисии. Усвоените решенија се дел од пакетот закони кој го носи името Подготвени за 55 и се однесува на закони за заштита на климата кои треба да ги подготват европските општества за 55% помалку емисии на штетни гасови до 2030 година во однос на нивото на 1990 и постигнување климатска неутралност до 2050 година. Предлог на нова директива за зајакнување на позицијата на потрошувачите при зелената транзиција со мнозинство гласови усвои Европскиот парламент минатата недела. Намерата со директивата е да им се помогне на потрошувачите да носат еколошки прифатливи одлуки и да се поттикнат производителите да нудат потрајни и поодржливи производи. Со предлог директивата се предвидува забрана за користење на општи тврдења за прифатливост на производите за животната средина, како што се производот е еколошки прифатлив, природен, биоразградлив, климатски неутрален или еколошки, ако тврдењето не е проследено со детални докази. За да се поедностават информациите за производите, европратениците предвидуваат да бидат дозволени само ознаки за одржливост кои се базираат на официјални програми за сертификација или ознаки кои ги утврдиле јавни органи. Меѓу другото, европратениците предлагаат и нова ознака за гаранција со која се даваат информации не само за траењето на законската гаранција, туку и за траењето на можната продолжена гаранција, која ја нудат производителите. Со тоа би се истакнале висококвалитетните производи и би се поттикнале производителите да се фокусираат на подолго траење на производите. Каков е квалитетот на воздухот во местото на живеење, што е со нивото на бучава или бројот на зелени површини, како и каков е квалитетот на најблиските места со вода за капење, од почетокот на мај може лесно да се проверат на онлайн платформата за квалитет на животната средина, Европскиот атлас за животна средина и здравје на Европската агенција за животна средина. Атласот прикажува податоци и информации на лесен начин за корисниците за тоа како загадувањето и другите еколошки ризици влијаат врз здравјето и благосостојбата на европјаните. Интерактивната онлайн алатка, прва во таков обем за цела Европа, им овозможува на корисниците да визуелизираат како околината околу нив влијае на нивното здравје и благосостојба преку комплет детални мапи. Опфаќа теми како што се квалитетот на воздухот, бучавата, зелените и сините простори и климатските промени, кај земјите членки и земјите соработници на Европската агенција за животна средина. Според Светска банка, светот создава 2 милиарди тони комунален цврст отпад секоја година, глобално, а депонирањето или согорувањето на овој отпад може негативно да влијае на животната средина. Ако се знае дека сортирањето на отпадот за да се овозможи рециклирање е голем предизвик, со најголем проблем потребата од мануелна работа и како да се одвои пластиката и другиот вреден од невреден мешан отпад, целиот процес на рециклирање може да биде премногу скап. До решение за овој предизвик, како и зголемување на уделот на отпад кој се рециклира, дошле пронаоѓачи од Белгија и Обединетото кралство со помош на автоматизирање на процесите со употреба на вештачка интелигенција. Пронајдокот се состои од два дела кои капацитетите за рециклирање може да ги користат одделно или заедно, и тоа систем за компјутерска визија кој користи вештачка интелигенција за точно утврдување на различни типови на отпадоци и роботска рака која се движи по шест оски, за да автономно земе вредни материјали од транспортна лента за рециклирање со мешан отпад со мала вредност. Целта е да се зголеми чистотата, а со тоа и вредноста на балите со рециклиран отпад, зголемувајќи ја финансиската исплатливост на рециклирањето. Системот за компјутерска визија користи камера која може да направи 60 фотографии во секунда од отпадот на подвижната лента и да ги испрати на алгоритам кој ги рангира според приоритет на подигање. После тоа се праќаат насоки до роботската рака за сортирање, од каде и кој отпад да се земе. Иновативното решение може да направи 55 успешни подигања на отпад од подвижната лента секоја минута. Според пронаоѓачите, овој интелигентен систем за сортирање на отпад овозможува зголемување на перформансите до 300%, што го прави ветувачко бизнис решение кое привлекува милиони евра финансии. Со нова тема од процесот на европските интеграции и носењето на европските стандарди дома се гледаме повторно следната среда во истиот термин. Останете со програмите на Македонската телевизија.